Понеделник, 17 февруари, кратки вести во 12 часот. Информативниот портал Охрид Прес денес одбележува полни 15 години откако започна со работа. Низ годините медиумот помина низ повеќе технички редизајни и подобрувања, помина добри, но и тешки периоди, но секогаш се држеше до својот слоган „Брзо, точно, проверено, се за Охрид“. Вести од Охрид, како беше градот, каков е и каков треба да биде, успешни охриѓани, млади надежи и иновативни содржини кои можете да ги сретнете само тука. Вниманието останува на локалната заедница и проблемите со кои таа се соочува, но и интересни проекти, интервјуа, репортажи и уреднички коментари и осврти на подобрување на животот во Охрид. Има ли крај на ова еко лудило? Ова е единственото прашање што се наметнува кога се гледа дека и покрај постојаниот притисок од јавноста и дел од медиумите, продолжува истекувањето на матна вода во езерото кај вливот на реката Грашница во Охридското езеро во населбата Воска. Темата е постојано актуелизирана, но како да се нема слух и начин да престане ова лудило и неодговорно однесување кон најголемата вредност која ја имаме, Охридското езеро и живиот свет во него. Жителите на овој дел на градот постојано реагираат и велат дека проблемот трае подолг период. Проблемот е стар повеќе од 30 години и според експертите лежи во истекот на бајпасите кај плажата Мизо и подолу кај вливот на реката Грашница. Водостојот на Охридското езеро деновиве е на само 6 сантиметри над минимално дозволената кота. Според најновите мерења на Управата за хидрометеоролошки работи, езерото е на кота од 693,16 метри надморска височина, што е за 23 сантиметри под просечното ниво за овој месец. Температурата на езерската вода е 8,5 степени. Трендот на речиси секојдневно намалување на нивото на водата во Охридското езеро е забележливо од втората половина на јануари, а продолжи и во текот на овој месец. На Охрид Прес продолжува рубриката „До кај сме“, каде секој ден објавуваме по една фотографија од истата локација од процесот на претворање на Охридското островче во полуостров. Времето денес променливо облачно со повремени врнежи од дожд, дува слаб до умерен северен ветер, максималната температура во Охрид до 8 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.